мораме да бидеме свесни дека ние имаме намалување на демократијата во дел од државите на од Западен Балкан. Македонија, мислам дека е лидер кон овој процес. Имаме намалување на слободата на говорот и на медиумските слободи, и тоа оди во слободен пат, не само во Македонија, туку и во други држави. За жал, можам да кажам, ова е моје субјективно мислење, дека немаме желба кај политичарите на вистина да се занимаваат со интеграциите. Ние имаме злоупотреба на интеграциите и идејата за членство од локалните политичари, бидејќи имаме неодговорни политичари кои немаат доволно лидерство во себе и кои не ја имаат, не го имаат интересот на државата, туку имаат своите лични интереси или пак партиски интереси.